Десети цилјади американски евреи маршираа по петата авенија во Њујорк во неделата на годишната парада «Прославете го Израел», но за прв пат имаше значителен контингент демонстранти, повторувајќи го противењето на планот на промените во судството на владата на Нетањаху, која донесе стоти цилјади израелски демонстранти на улиците во последните пет месеци. Планот има за цел да ја намали моќта на Врховниот суд на Израел, а многу американски еврејски лидери велат дека се загрижени дека доколку биде усвоен, Израел повеќе нема да биде либерална демократија. Многу американски евреи како мене, нашиот еврејски идентитет е многу цврсто втемелен во нашиот однос со Израел. Луѓето се крајно загрижени и се прашуваат дали ова е Израел кој тие го познаваат, го сакаат, подржуваат и работеле со децени и децени. Американските еврејски организации долго време ги поддржуваат израелските влади, вклучително и оние предводени од премиерот Нетањаху, вкупно 15 години. Но некои аналитичари велат дека сегашната коалиција на Нетањаху од екстремно десничарски и ултраортодоксни партии ја подкопува таа поддршка. Многу луѓе доживуваат екстремна неволја. Тие се прашуваат како можат да го бранат Израел како што тие би сакале. Луѓето кои од секогаш му давале поддршка на Израел, луѓе кои донирале пари за израелски каузи, сега гледаат во израелската влада која им е невозможно да ја поддржат. Покрај плановите за промена на суството, законите што ги предлагаат ултраортодоксните партии на владата, се закануваат да го оттугиат мнозинството американски евреи кои се идентификуваат со полиберални текови на јудаизмот. Доколку работите не се променат во Израел, и Израел продолжи по патот да биде помалку демократска држава, уште помалку да биде еврејска држава во смисла на држава за сите евреи, реформски, конзервативни, непрактикувачи на религијата и така натаму, мислам дека тогаш ќе почнете да гледате како луѓето едноставно се откажуваат, креваат раце и се заминуваат. Некои аналитичари велат дека расширеното протестно движење во Израел против политиките на екстремно десничарската влада е инспиративно за либералните американски евреи. Американските евреи гледаат феномен во Израел на кој всушност можат да се чувствуваат многу блиски, поради кои се многу возбудени и за кои чувствуваат дека многу сакаат да го поддржат. Мора да се признае дека тоа не е владата, но тоа е многу широк дел од секторите на израелското општество. И покрај тензиите со оваа израелска влада, американските еврејски лидери се надеваат дека врската меѓу САД и Израел ќе остане силна. Но председателот Бајден допрва треба да го покани премиерот Нетањаху во Белата куќа, прекршувајќи го претходниот протокол.